Каратистот Емил Павлов остана без медал на 22-то светско првенство во карате кое се одржува во Бремен, Германија. Тој денес во борбата за третото место беше поразен од русинот Евгений Плахутин со тесен резултат 4:3. Павлов се надпреваруваше во категоријата до 60 килограми. Македонската репрезентација во чиј состав беше и Жарко Арсовски забележа победа во првото коло против Шпанија, но во второто коло беа поразени од Турција.